На овој пример ќе покажам како еден триаголник може да се претстави со помош на осна симетрија. Таа цел нацртав триаголник АБЦ, ќе нацртам и оската. Потребно ми е точка, две точки за да повлечам права. Ја користам алатката за осна симетрија, кликам на точката, кликам на правата, се добива точката А1. На точката Б, на правата се добива Б1, на точката Ц и на правата на осна симетрија се добива Ц1. Со отсечка ќе ги поврзам точките А1 со Б1, Б1 со Ц1 и Ц1 со А1. Се доби бараниот триаголник А1, Б1, Ц1 со осна симетрија на триаголникот АБЦ.